Почитувани добар ден. Започнуваат вестите на Канал 8. Општина Виница ја започна постапката за изградба на локалниот пат во руралните подрачја меѓу Малата, Капетанци и Балинци. За оваа намена од Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството, како и од собствениот буџет, обезбеди околу 230.000 евра. Заради подобрување на сообраќајната инфраструктура во руралниот дел на општината, локалната самоуправа на Виница продолжува со активности за изградба на локални патишта и улици. Деновиве ги започна подготвителните активности за изградба на ново сообраќено поврзување меѓу двете Мала, Капетанци и Балинци во Рицко-планинскиот дел. Веќе е објавена тендерската постапка за избор на изведувач на градежните работи. За оваа намена преку Агенцијата за финансиска подршка во земјоделството и руралниот развој, обезбедени се близу 14 милиони денари, а општината ќе кофинансира и средства од собствениот буџет. Со овие пари треба да се пробие и подготви земјена траса во должина од околу 2 километри, пошто ќе следува и асфалтирање на коловозот со широчина од 4 метри. Заедно со овие градежни активности, планирано е да се изработи и придружна инфраструктура за одвод на атмосферска вода, како и банкини од двете страни на коловозот со широчина од по 75 сантиметри. Рокот за пријавување на заинтересираните компании за изградба на патот веќе тече и трае до 5 август. По изборот на фирмата изведувач ќе биде подпишан договор, а потоа таа ќе има период од 4 месеци, односно до почетокот на декември, да ја реализира изградбата на патот. Не се очекува промена на раководните лица, односно директорите на болниците во внатрешноста на државата, најавија од Министерството за здравство. Причина за тоа е што тие досега добро ги извршуваат работните задачи и успешно менаджираат со работата на здравствените установи. Промената на кадрите во високите раководни позиции во јавните институции и органи нема да ги опфати директорите на болниците во градовите низ државата. Со таква оценка излегуваат од Министерството за здравство, откако пред извесен период од страна на владата, односно премиерот, беше најавена промена на постојните вршители на функции преку популярната метла. Причина за ваквиот став во ресорното министерство е што директорите добро ги извршувале поставените задачи и во тежнати услови обезбедувале нормално функционирање на здравствените установи. Сепак, од Министерството оставаат простор за евентуални промени одлуките да бидат донесени од страна на владата. Тоа е проценка на премиерот, каде ќе биде опфатена метлата. Сепак, како Министерство за здравство, поглед на директорите, сметам дека го даваат својот максимум во реализирањето на програмата и целите на јавните здравствени установи. Односно, нормално функционирање, земајќи во предвид дека затекнати беа огромни долгови, во најголем дел веќе имаме сериозно намалување на долговите на јавните здравствени установи, што значи позитивно работење. Еден од проблемите со кои се соочуваат јавните здравствени установи во државата е недостигот од медицински персонал, особено за одредени специјалности каде потребите се пополнуваат со кадри од други градови. Според Милошев, нема застој во обезбедувањето со одветен кадар, заради што од Министерството за здравство има согласност за нови вработувања. Министерство за здравство континуирано дава согласности за нови вработувања, согласно постоечките законски процеси, односно усвоена систематизација и план за вработување од страна на Министерство за здравство и Министерство за информатичко општество. Во однос на набавката на потребната опрема за болниците, Милошев истакна дека се прават соодветни постапки, особено за болничките одделенија за кои таа е најнеопходна. Станува збор за навремено спроведување на тендерските постапки со цел да се обезбеди транспарентност во набавката. Од Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството во Кучани започнаа со организирање трибини со цел запознавање на земјоделците со јавните повици кои ќе бидат објавени од страна на Агенцијата, како и за други тековни активности кои ги засегаат земјоделците. Веќе се одржаат две, а следуваат уште 7 вакви трибини.
Следуваат уште 7 трибини кои што Агенцијата за потикнување на развојот на земјоделството Кочани ќе ги реализира со земјоделците. Целта на трибините е да се запознаат земјоделците со условите и начинот за аплицирање за ИПАРД програмата, за тековните активности на Агенцијата кои се од нивен интерес, како и со јавните повици кои ќе бидат објавени од страна на Агенцијата. На средбите ќе бидат слушнати и нивните барања и проблеми со кои се соочуваат. Ќе бидат опфатени поголем број на земјоделци кои што ќе бидат запознаени повторно со условите и начинот на аплицирање на ИПАРД програмите, потоа од програмите за рурален развој. Исто така овде се и тековните теми и разни совети во делот на полјоделското производство, сточарското производство и сите оние проблеми кои што земјоделците ги мачат, ги тиштат, можат слободно да ги споделат со нас, да најдеме решение и да бидеме вид нивно. Секое време ќе биде тука да помогне и при апликација на овие програми за кои што зборуваме, при нивно понатамошно советување и помагање се со цел до крајот на самата реализација на тие програми, ние да бидеме како една помошна рака на нив се до нивно реализирање. Захариев додава дека има интерес од страна на земјоделците за ваквите трибини, а најголем интерес и прашања има за програмите за ИПАРД, односно за начините на аплицирање за набавка на трактори и приклучна механизација. Дарко Спасов од Кочани, заедно со преведувачката Оливера Павловиќ од Битола, добитници на признанието од Евродрам за најдобар превод на драмски текст. Спасов истакна дека оваа награда многу му значи, дополнително што од силна конкуренција на добри преводи, само три се наградени, меѓу кои и неговиот текст, кој што го преведе од англиски на македонски јазик. Преводната драмска литература во земјава е засилена со три наградени текста од руските драмски автори Иван Вирипаев и Людмила Разумовская, како и од ирскиот драматичар Конор Мекферсон. Ова е заслуга на преведувачката од руски јазик Оливера Павловиќ, вработена во Народниот театар во Битола, и на Дарко Спасов од Кочани, драматург во театарот Комедија во Скопје и преведувач. Нивните преводи биа потикнати од ланскиот конкурс што го спроведе Евродрам, Европска мрежа за драма и превод, која обединува 30 јазични комитети од разни земји. Признанијата на Дарко Спасов и на Оливера Павловиќ им ги враќа Доминик Долмија од Франција, еден од основачите на Евродрам, и Иван Додовски од македонскиот комитет. Дарко Спасов од Кочани, кој по конкурсот беше рангиран на второто место за преводот на наградената драма со Лоренс Оливије Брана од Конор Мекферсон, повика да се чита повеќе во нашата средина и се заблагодари за наградата. Убаво е кога некој ќе ја вреднува работата на преведувачот, на драматургот. Интересно е тоа дека пиесата ја преведов пред неколку години и забележав дека многу малку кај нас во нашиот свет се чита, и може би тоа е моја препорака до сите: читајте, повеќе читајте и откривајте дека светот е составен од убави нешта и убави приказни. Конкурсите на Евродрам за превод на драмска литература се објавуваат во непарни години, а во парни се објавуваат повиците за оригинални драмски текстови, кои потоа се споделуваат низ мрежата. До крајот на годината се очекува да биде објавен конкурсот за оригинални текстови, напишани на македонски јазик, кој ќе ги разгледа македонскиот комитет на Евродрам и ќе направи селекција. Одлуката ќе биде соопштена во март следната година. Преку Евродрам досега се преведени текстови од Дејан Дуковски, Горан Стефановски, Жанина Мирчевска и Венко Андоновски. Редовна крадителска акција спроведе Црвен Крст Кочани. Голем број млади луѓе ја даруваа скапоцената течност и акцијата помина успешно, информираат од организацијата. Во просториите на Обштинската организација на Црвен Крст Кочани се одржа редовна крадителска акција која се организира секој последен четврток од месецот. И оваа акција, како и предходните, помина доста успешно, истакна Анета Коцева, секретар на Обштинската организација на Црвениот Крст. За денеска беа планирани 30 крвни единици и сакам да напомнам дека ме радува фактот тоа што нели оваа бројка е веќе надмината, така што заклучно со сега имаме собрано 42 крвни единици. Исто така сакам да напоменам дека голем процент
од дарителите кои дарува крв денеска се млади лица до 30 години. И сакам да ја искористам оваа прилика да се заблагодарам на сите кроводители кои дојдеа денес и ја даруваа нели својата крв и со тоа помогна во спасувањето на човечки животи. Кроводарителските акции се дел од годишната програма на Црвен крст кои се спроведуваат секој последен четврток од месецот, а од Црвен крст организираат и воредни акции со ученици од средните училишта од Кочани. Следува информацијата од спортот. Фудбалскиот клуб Осогово обезбеди нов спонзор за предстојното првенство во втората лига. Компанијата Антура изразила подготвеност да го помогне клубот, а од управниот одбор на Кочанскиот второлигаш очекуваат таквиот пример да го следат и други компании. Обштествената одговорност на дел од компаниите во Кочани доаѓа до израз и со поддршката во спортот. А пример за тоа е подготвеността на холандската компанија Антура да биде златен спонзор на фудбалскиот второлигаш Осогово. Управата на клубот деновиве остварила контакти со менаџерскиот тим на компанијата, при што е договорена заедничка соработка во текот на новото првенство во втората лига Исток. При тоа се очекува Антура да ја обезбеди комплетната спортска опрема за фудбалерите, а за возврат логото на компанијата ќе биде испишано на дресовите. Ваквиот гест е повеќе од добредојден, со оглед што предизвикот пред кој се наоѓа тимот е голем, не само за комплетирање на играчкиот кадар, туку уште повеќе за обезбедување на потребните средства за набавка на опрема, за покривање на режиските и другите трошоци за новата надпреварувачка сезона. Со оглед на силната конкуренција во новото второлигашко друштво, тоа ќе биде едно од главните прашања што ќе треба да ги решаваат во Осогово. Од управниот одбор на Кочанскиот второлигаш искажаа задоволство што за краток период по првичните контакти и доставената понуда за спонзорство од Антура дошол позитивен одговор. Истовремено ги повикуваат и другите компании во општината и регионот да го следат ваквиот гест, како и да го помогнат враќањето на реномето на Осогово, како и во подолгорочното задржување на статусот на клубот во повисок ранг на надпреварување. Почитувани, тоа беа содржините кои ги подготвивме за ова издание на вестите на Канал 8. Останете и понатамо со нашата програма. Доидување.